Брегалница со победа во 28-то коло на гостински терен против екипата на Напредок со резултат 1:3 се затврсти на седмата позиција на табелата. Со освоени 39 бода, Брегалница предничи на табелата пред екипите на Ренова, кои има 36 бода. Еуромил кој е на деветата позиција со 32 бода, а за нив следат Македонија Ѓорче Петров со 26, Напредок 14 и Гостивар со идентичен број на освоени бодови, односно 14. На врвот на табелата е Работнички со 53 бода, Турново 50 и Металург Скопје со 50 бода. Вчера во салата на основното училиште Тошо Арсов со почеток од 17 часот се одржа пријателски натпревар помеѓу екипите на Мал Ајакс и Кочани. Мал Ајакс славеше на домашен терен со резултат 7:3. Утре со почеток во 18 часот во големата сала на општина Штип ќе се одржи третата трибина поред на тема Нашите деца изучуваат магијата на одбојката. Поканите се компетентни личности кои што се занимаваат повеќе од една деценија со овој спорт, меѓу кои се и меѓународниот судија од општина Штип, господин Никола Мицевски. Покровител на оваа трибина општина Штип и градоначалникот на општина Штип, примариос магистер Илчо Захариев.